Фудбалскиот клуб Пелистер продолжува со активностите околу создавањето на составот за новата сезона во Втората македонска фудбалска лига, а битолчани потврдија нови важни чекори во процесот на екипирање на тимот. Зелено-белиот дрес и понатаму ќе го носи искусниот Христијан Гроздановски, кој останува дел од тимот со своето искуство, квалитет и професионален однос. Во клубот смета дека неговото присуство ќе биде значајно во остварувањето на целите во периодот што следува. Паралелно со задржувањето на искусни фудбалери, Пелистер продолжува да инвестира и во млади сили. Нови договори добија Христијан Стојановски и Габриел Крстевски, двајцата фудбалери кои веќе беа дел од првиот тим и со своите настапи покажа дека се важен сегмент од иднината на клубот од Битола. Пелистер во новата сезона ќе цели кон враќање во елитата, а за таа цел шефот на стручната Борче Христов активно работи на формирање на квалитетен ростер заедно со раководството на клубот. Новата сезона битолчани ја отвараат дома против дебитантот Камјани. Додадена топка до Вилан Керим. На моментот земена топка од Бабунски, Миленковски, Бојан Спирковски.